Драги пријатели, нема пубава реченица одзад камерите кога ќе ги добиеме од тебе во случај од колегата Саша и Мите, кога ќе кажеме среќна работа и нека ни убав денот, навистина можеме тоа да си кажеме дека знаеме сами да се понудиме добра квалитетна работа и се надеваме дека овие 90 минути ние квалитетно ќе ви ги понудиме барем ако ништо друго во поглед на нашите содржини и теми. Така што верувам дека средина од работната недела, јас и ти подготвени за уште едно ново попладневно рандеву со нашата публика, најверната публика која што секогаш во овој термин е на фреквенција на Телмајте. Ти од секој зборче песничка. Секогаш тоа е. Ке дојдеш ти на рандеву, тоа беше кој беше Тумбао Салса Бенд. Тумбао Салса Бенд, да, Пепи Ринџов, ете добри идеја да бидат. За музика. Секогаш артисти така размислуваат. На денот. Ве поздравуваме денес 22. јануари, уште една убава сончева среда овој пат, иако јас сметав дека е чист воздухот, Марко ми вели со утринава беше бајаги загадено. Утринава во Гостивар беше черно било, негде прочитав 978 PM10. Тоа е навистина една голема фреквенција што се вели на тие честици, меѓутоа ти утрово мислеше дека бидејќи знаеш дека станам наутро околу 5 часот и 40 минути. Петлите. Со кукурико, да. И кога заминувам некаде околу 6 часот и 10 минути, можам да кажам дека утринава воопшто не беше чисто, имаме повторно загадување, заматување на воздухот, макар што мислам дека секој денес се буди со таа апликација и нели ќе се провери. Да, веднаш се провери и времето и воздухот. Топ, сега таа се надеваме барем дека повторно ќе кажеме, ќе придонесеме како што тоа го направи, да речеме Англија и Шкотска. Ќе понудиме за гледас, односно вам ќе ви понудиме едно фино видео клипче во кое што ќе ви кажеме на каков начин инфраструктурно делуваат овие големи светски, како да кажеме, земји или овој географски дел од планетата Земја, на каков начин инвестираат во зеленилото, во зачувување на животната средина, пред се здравјето на човекот, таму ќе апострофираме. Меѓутоа, да, пак ќе кажеме, се надеваме дека за голем број кампањи повторно ќе се одвиваат некакви активности во текот на оваа 2020 година, за што нели и ќе говориме. Што току ни започна, има многу многу работи кои што не очекуваат оваа 2020, но и многу работи кои што не очекуваат оваа денешна среда. Ќе ви ги представиме со Марко гостите, ќе имаме се разбери музички гостин како артист на денот, но тоа е некаде кон крајот. Предходно знаете дека во ЕКЕ 14-тото поред Европско првенство во ракомет за мажи. За жал, Македонија, да речам, нели, по два порази на стартот од првото коло, ајде сега, ако не се изразувам добро, подпомогнете ми вие, момци. Па да, замина во оние 12 репрезентации, кои што се заминаа дома. Не знам дали се уште играме. Македонија на кое место заврши? Па не знам, искрено. На 15-то место, добро. Во секој случај, ако не на ракомето, тоа сакам да споменам. По тој повод, денеска од ракометниот клуб Кире Лазаров 7, ќе ги имаме Анита Даеве и Горан Јоргоновски. Со нив ќе ви најавиме еден меѓународен турнир за млади категории, кој што се разбира е во организација токму на овој ракометен клуб. Се разбира неизбежно, ќе биде муабетот околу нашата репрезентација. Тие се, нели, сепак експерти што се велели стручњаци во својата област, односно во ракометот, така што ет, може би стручно мислење од нивна страна не би било на одмет, да, на лошо да се слушне или во во секој случај. Јас верувам дека голем број од нашите гледачи и наши пријатели кои што го следат ракометот си ги знаат и статистиките и резултатите, меѓутоа ќе се надоврзам на ЦЦ, вели да, словенците прво ќе чекаат помош од Португалија, а ако не ја добијат ќе морат сами да се завршат работата, тогаш Унгарија ќе навива за Норвешка. Групата 2 која што се игра во шведскиот град Малме носи многу неизвестности во пресрет на последното коло од втората фаза на ракометното европско првенство. Ситуацијата ќе беше велат многу по-замрсена ако сношти Унгарија победеше против Шведска, но и вака има доволно возбуда. Норвешка веќе е пласирана во полуфиналето, денес порелаксирано ќе може да влезе во дуел со Словенија, но не дека норвежаните велат нема да сакаат да победат и да останат со 100% учинок, но помалим се сепак мотивите. Затоа, како што и спомена во самиот наслов, вели словенците прво ќе чекаат кикс на Унгарија против Португалија, а ако Унгарија не победи против Португалија, тогаш Словенија е полуфиналист, па и тие против Норвешка нема да влезат со кој знае колку големи мотиви. Но ако Унгарија слави пак Португалија,
денес околу од 16 часот, тогаш од 18:15 Дудот, кој што исто така го гледате и следите на фреквенција на Телма телевизија. Со Норвешка за Словенија е да се биде или не. На Словенија ќе треба вели нерешено или пак победа доколку претходно Унгарија победи. Третиот од оваа група оди на дуел за петото место против Германија. Многу математики, ама да. Јас мога да признам дека малку ми спласна енергијата како Македонија веќе не е во игра, но во секој случај трае се уште 14-тото поред Европско првенство во ракомет за мажи и знаете стандардно, односно ексклузивно оваа година Телма ги откупи правата и сите надпривари можете да ги гледате се разбира на оваа фреквенција, но и отворените студија кои што ги водат нашите колеги Дамјан и Гоце. Инаку, турнирот за кој што ви споменав ќе се случува од 24 до 26 јануари, тоа е токму овој викенд, така што во пресрет на истиот ќе ви ги споделиме сите детали со Анита Даева и со Горан Ѓоргиновски како наши први соговорници во овие 90 минути. Да. Потоа од спорт ќе преминеме на една тема која што секогаш ја не знам во многу издања на 90 минути сакаме да дадеме минути за добрата книга, за добрите читачки навики кои што треба да се стекнат од нај рана возраст, да, и се разбира денес ќе имаме нови пријатели кога е книгата во прашање, книгата на неделата во соработка со Клуб Матица. Клуб Матица денес пристигнуваат премиерно во 90 минути, така што со Елизабета Поповска, еден од главните членови на тоа големо семејство на Клубот Матица, кој што се околу 21 година токму присутни на македонската сцена за четива. Инаку акција има книга во секој дом, ќе говориме секако и за сајми, ќе говориме за успешната 2019 Да, тие во овој период го имаат оној традиционален зимски сајм на книгата, кој што до крајот на месецов до 31 јануари, така што слават и 21 година од своето постоење. Многу, да речам, поводи за да се дружиме денеска, конкретно со Елизабета Поповска, која што е нели дел од тимот на овој клуб или како што спомени ти семејство Матица. Но, ете, за сите нивни акции, за сите нивни кампањи кои што се актуелни овој период и за тоа како да нели обезбедиме книга буквално во сечи дом. Денеска со Бети ќе се раскажаме фини муабет. И ќе дадеме се разбира добри препораки за тоа што да читате во овој период од годината. Ќе представиме и книгата на неделата како нешто што ние го извојуваме како една наша добра препорака за сите читатели. Да, музички артист на денот, имаме денес многу музика во нашето студио, покрај тие видео спотови и интермеца кои што ќе имаме прилика да се ги погледнеме. Ќе потсетиме дека во следна прилика цел бенд ќе дојде со нашиот Сашо. Бетија. Саше Јолес е всушност името кое што соработува и пат со нашиот Тони Зен. Станува збор за една дуетска песна или колаборација помеѓу Саше Јолес и Тони Зен. Може би веќе ја забележавте темата, апсолутно и се слуша по радиските станици кај нас. Дете сонува е насловот, инаку тие многу често знаат да кажат последниот период. Не престанувате никогаш да мечтаете, бидејќи и на тој начин всушност ќе пробаме нели докрај да ги реализираме нашите соништа. Така што денес оваа колаборација за прв пат и во нашето студио ќе имаме прилика да го пречекаме Саше Јолес во аранжманот учествува на оваа тема многуми на негови пријатели и соработници, а денес е официјално влегува во нашата музичка топ листа или Телма Джубокс, така што Дете сонува денес е премиерно со видеоспот во овие 90 минути. Секако ќе говориме секогаш имаме ние разговори околу музичката сцена. Да, инаку видовте предмалку, се надевам дека и во продолжение ќе видиме еден прекрасен кадар, тоа е овој кадар со нашата слика, кристални спомени, тоа сега се обидував да пронедам дали добро сум запомнила. Тоа е книгата. Ете, гледаш книгата. Тоа е сликата или делото на нашиот ликовен уметник на неделата, господинот Тони Шулајковски. Еве еден фин кадар. Многу ни е чест голема што од токму неговиот дом, од дневната соба, ова дело се најде кај нас на нашиот ѕид, се разбира позајмено. Ќе ви го вратиме во најдобар ред што се вели. Меѓутоа ни е огромна чест што едно од бројната колекција на дела на господинот Тони Шулајковски се наоѓа на нашиот ѕид на уметноста. Секогаш даваме минути за добрите уметници, за младите и надежни таленти кои што сакаат да се остварат на ова поле, така што
се радуваме што и се почесто добиваме повици од млади, нови ликовни уметници кои што едноставно си го бараат патот или до успехот на некој начин, а тука сме ние како медиум да ги поддржиме. Ова синило од бои, ова хромозомска техника или како сега да не погрешам, тоа нијансирање на сината боја, наистина фино делува и во нашето студио, а во продолжение ќе го погледнеме видеото кое што ова работна седмица му го посетуваме токму на господинот Тони Шулајко, познат наш ликовен уметник и се разбира ликовен педагог. Верувам дека многумина го препознавате, може би многумина од вас ги имаат и делата негови во своите домови, канцеларии и така натаму, како и да е минути посветени за Тони. Чест ни е да споделиме дека и првата наслика на господинот Тони Шулајковски во оваа нова 2020 година е токму сместена во видеото кој што пред малку го погледнавте, на некој начин и премиера имаме во 90 минути како ТВ проект би рекла. Така, да. Инаку зад камерите почна со ните гарантира коментни разговори, да чекаме да ги имаме за кусо. Е сега ќе побараме од нашите колеги од режија, јас морам да го понудиме ова со сеце фантастично креативно дело кое што тоа е свест. Апсолутно. Мислам дека така сите треба да чекуваме. Скандинавија, да, Скандинавија многу, многу далеко. Многу далеко. Во поглед на сега се селија малку некои британците. Ама не е на одмет да се погледнат добри примери за да знаеме што во иднина можеме да направиме. 1300 километри официјално пред неколку дена беше отворена свечено велосипедската патека помеѓу Англија и Шкотска. Сега ќе го погледнете кусото видео од околу минута и минути и половина, додека јас со цеце заедно малку внесеме во овој прекрасен
како да кажеме, проект и убава велосипедска авантура, е ова што во моментот ќе го погледнете, всушност е таа на некој начин патека која што веќе официјално пуштена е во употреба. Значи, драги наши пријатели, во Велика Британија свечено беше отворена велосипедската патека долга 1300 км која што ги спојува Англија и Шкотска. Се работи за патишта кои водат низ шумски и ридски предели, а кои нудат авантура за љубителите на велосипедизмот. Воздишки? Да. Само може да уживаме. Сега, повторно ќе кажеме, не. Добро е, вики маунтен байк или планинско. Не се секира, не пречеше ни таа. Да, ова што го гледате во моментот е всушност таа рута, е вака, како ги поврзува Англија и Шкотска. Патот е наречен инаку на Great North Trail, минува низ дистриктот Пик, Йоркшир Делс и шумата Килдер во Англија. Пакон Лох Ломонт, националниот парк Тросаш Нейшнал, како и Лохнес во Шкотска. Инаку патеката е главно во главните патишта, тоа може да го забележите, нели се оди по тие рурални планински предели, така што патеката е фамилиарна, значи, слика. Јас би рекла дека нема поубаво запознавање на предели и на зими освен нема со велосипед. Да, патеката инаку е главно еве вон главни патишта, низ шума и локални улици, без воопшто што се вели собраќај, проектиране како авантуристичка ридска велосипедска патека, инаку горниците велат може да бидат предизвик и за оние најискусните. Според податоците на We Forum, околу 12% од возрастната популација вози велосипед барем најмалку еднаш до два пати седмично. Ја Велика Британија нели многу вложува во развој, сме говориле за велосипедизмот, со оглед дека е научно докажано дека овој вид на спортска активност всушност нели придонесува и за општото здравје, но има и најважно економски предности. Како ето, не? Така. Им не загадувате, им физички сте активни. Цело прекрасно. Ајде вака, како беше. Браво за Англија, Шкотска овој пат, за велосипедизмот и овој друмски велосипедизам и овој прекрасен ја што ќе кажам, проект голем, 1300 км, замислете, тоа е нема колку Македонија тоа. Замисли колку можеме ние цели, можеме од А до точка Б се да побрзаме тука. Да, се радувам дека ќе ги следиме добрите примери кои што останатите зими ги имаат и дека секојдневно ќе напредуваме на секое ниво. Додека да го погледнеме градскиот информатор, односно телопот со настаните за кои што сакаме да ве информираме и денеска со Марко, ќе поканим и тројца гледачи од вас да ни се вклучат, бидејќи знаете стандардно доделуваме два билети за Ханиленд или Медена земја, филмот кој што веќе се поголем број на културни центри ширум земјава, значи се поголем број на градови се приклучуваат во таа акција да го имаат на својот редовен репертуар, нели са обезбедувајќи ја можноста се поголем број на луѓе во нашата земја да го погледнат филмот кој што ја испиша историјата во македонската кинематографија официјално со две номинации за Оскар, а на 9-ти веќе ги гледаме и Оскарите, па да се надеваме дека на 10-ти јас и ти ќе се два прогнозираш, Анита? Така што се надеваме дека може би, ако ништо друго, барем за документарец. Што би рекла Атидже, идем да им оставиме таму, а идем да си донесеме во нашата земја. Најдобра дефиниција на Атидже. Да, додека го гледаме трилерот и само гледачот ќе не почека 30 секунди да ги кажем и останатите награди кои што денеска ги имаме. Вечерва во театарот за деца и младенци се игра представата Касета, само да напоменам дека тоа не е детска представа, представа која што наменета за младенци, односно плюс 12 години би рекла. Игра од 20 часот, можеме да доделиме два билети за еден од вас и се разбира во филхармонија утре, само да не ги погрешиме датумите, значи сега. Утре еве го господинот тромбонист Питер Мур, утре има концерт, така што две карти за еден од вас исто така за утрешниот концерт насловен Звездена музика. 3076677 телефонскиот број. Два билети за Ханилен, два билети за прекрасниот тромбонист кој што го гледате во моментот, едноставно мајстор кој што го освојува светот, сите седум континенти, така што и за него имаме во четврток, всушност утре вечер се случува овој прекрасен концерт во филхармонија и два билети, особено за родителите, ќе посетиме, може да биде убава приказна, меѓутоа како што кажа се потенцираше над 14 години прекрасната касета со Бесфорд и Дризи, всушност е најавена, да, на 12, пардон, едноставно представа која што има фини точки околу семените вредности. Двајца гледачи, Саша, ние може и пантомима да си играме, се разбираме. Добар ден! Кој ни се јавува? Убав ден! Вики е на телефон. Поздрав, Вики! Како сте ни ова попладне?
Одлично да ви кажам. Некогаш имам можност вака да ве фатам и баш се радувам кога ќе слушнеме, да се поздравиме. Исто и ние, судејќи по гласот, прекрасна енергија носите и никако ние пренесовте во студиото. Вики, ќе ви занадиме со некоја мини награда, но тоа е едно нели мало внимание што се вели од тимот на 90 минути. Сакате да пойдете во кино, во театар или можеби во филхармонија на утрешниот концерт? Леле, искрено ви кажам, се подготвувам и психички и физички за Ханиле. Леле, Вики. Што си значи, да? Искрено да и треба, и физички, и психички преца. Да. Сам толку трогнува. Да. Немам зборови. Супер. Драго ми е што вечерва имате можност да погледнете приказната на Атиџе, дека ќе ве освести, размрда за многу работи во секој дневијето кој што ги имаме. Два билети се за вас во градското кино Милениум, го гледате филмот, почнува во 20 часот, вие некаде 15 на минути пред проекцијата бидете на билетара. Вашите генерали ќе ги испрати нашиот тим. Така, ви благодарам многу. Ве поздравуваме. Исто. Вики, ве чекаме да ни кажеш импресија од Ханиленд. Ете така, доколку има следен гледач, кој ќе го пратиме на Питермур или кого вечерва го праќаме токму во театарот за деца и младинци или представата Касета, како што кажавме, една од поновите примери кои што се случија на крајот од 2019 година. Ќе поздравиме секако и топло добре даде во 90 минути. За кого? Добар ден! Со кого се дружиме? Ајде да се поздравиме, со кого се дружиме? Фонија? Дајме на Фонија. Бојан на телефон. Бојан, како сте ни попладнево? Добро, одлично. Еве ве гледам. Баш не е драго. Претпоставам дека имаш прилика сега да оживеш и со Горан и Анита ракометни разговори. Само да прашаме, Ханилен дали го погледна? Се уште не. Ќе те чекаме одуре повторно да го гледаме со Цеце. Меѓутоа вечерва може да дадеме билети за Касета или за утре вечер тромбонистот кој што има ексклузивна можност и концерт да го погледнеш во филхармонија, поточно Питер Мур кој што го носи во новата сезона. Театар може. Театар? Одлично, да. Представата, да, мал брифинг, представата е во 20 часот, исто на билетара, некој 15 на минути пред да почне представата Касета, инаку една фина приказна, не е за деца, значи за над 12 години, но апсолутно е супер приказна и за возрастните, така што понесете си добро друштво и уживајте вечерва. Ви благодарам. Поздрав, хубав, хубав ден. Хубав ден, поздрав и на вас, пријатно, чао. Супер. Ајде, уште еден гледач, ни вилат имаме од режија. Добар ден, кој е со нас? Добар ден и убав ден, да. Добар ден. Само да потсетиме, Звездена музика се нарекува концертот кој што утре вечер ќе биде изведен во филхармонија. Инаку, како што спомена и Марко, ретка можност тромбонистот Питер Мур, кој што инаку на 12 години стана најмладиот победник на надпреварот за млади музички уметници на BBC. Така што вистински раритет е денеска, односно утре вечер да го погледнете во нашата земја, поточно во салата на филхармонија. Се исклучил гледачот, они кои што сега се јавува, нека ги услови своите генерали, ги спраќаме да знаете и дека утре, пред почетокот на концертот на Питер Мур, неповторлива прилика, всушност, да уживате во Звездена музика, со овој концерт некако ја најавуваат и новата сезона од филхармонија, така што оставете ги генералите, ги праќаме утре некаде 15 минути, подигнете се ги билетите и уживате пред концертот. Во 20 часот е да напоменеме. Мова од режија, градскиот стил, три настани на кои што ве испраќаме денеска, потоа ќе ги погледнеме и рекламите и ќе се дружиме со Анита и со Горан, малку ракуметни муабети. Првиот настан кој што го гледат испишан, всушност Центарот за култура од Струмица го објави конкурсот за 21-виот меѓународен фестивал на карикатура и афоризам Струмица 2020. Кој што пак се одржува во рамки на Интернационалниот струмички карневал на тема «Карневал еротика». Според пропозициите на конкурсот за афоризам, секој автор може да учествува со најмногу 10 афоризми, кои што се отпечатени во три примероци со шифри и податоци за авторот во затворен плик. Верувам дека ова веќе е добро познато за оние кои што стандардно и учествуваат. Инаку, делата треба да се испратат најдосно до 14 февруари 2020 година. Од денеска е објавен и овој конкурс, така што ако ве интересира или е во вашето, во вашиот домен на действување, можете да аплицирате. Вториот настан на кој што ја праќаме на овој денешен 22 јануари, поточно изложбата «Раскажани приказни» на двете македонски ликовни уметници Буба Мешкова Солак и Миријана Крстева Масети, беше презентирана инаку во Македонскиот културен центар во Истанбул. Концептот е вика на изложбата «Раскажување», еден фин наратив на нивните две лични приказни како дами, жени уметници, придружени со уште 8 инспиративни приказни на креативни жени од нивното обкружување кое става трага во времето во кое што живеат. Инаку форматите кои наликува
изложуваа на големи корици за книги со поп-арт портрети на секој од раскажувачките, беа представени и пред уметничката јавност во Истанбул. Морам се дам да треба да скратам, меѓутоа ќе кажеме или ќе ги цитираме, вели, идејата е да направиме ваков спој на уметноста и женските пораки на едни навистина посебно инспиративни дами на денешницата, дојде спонтано после некои читање на Јунг, неговите анализи и психоанализи. Има навистина толку многу групни изложби, 170 имаат во своето богато портфолио. Ова е апсолутно предизвик за да ги имаме во студиото, можеби да, да направиме некоја убава матине. Ај добро што дела на нашите уметници може да ги да се видат насекаде во светот. И уште еден настан, вечера можете да појдете во клуб-ресторан МКЦ, бидејќи таму изавачката куќа Или-Или од 20 часот ја организира промоцијата на збирката раскази приказни на Тивок Оган, подпишана од Светлана Камджијаш, која што пак предава филозофија, естетика и етика на Педагошкиот факултет во Скопје. Рецензентот Гоце Смилевски стакнува дека расказите се создадени со длабока мисла, широка емоција, висока ерудиција и напишани во буен стил и прецизна структура. Инаку, ова е 178-та книга од едицијата Проазе на издавачката куќа Или-Или. Официјалната промоција токму вечерва во 20 часот. Некогаш знаеш на времето љубев да бидам спортски новинар. Сеќаваш кога читав спортски вести или не? Сеќавам. На, така сега вака да кажам. Сеќавам смешни моменти да бидам моменти, да. Ракометниот клуб и на кој Кирил Лазаров 7 за само 2 дена, поточно 24-ти го започнува најновиот меѓународен турнир за млади категории 2020-та, така што за оваа тема и многу повеќе, многу повеќе, секако ќе говориме сега за се уште во ек или 14-тото европско првенство во ракомет кое што се уште трае. Кого има од овие останати можеби како фаворит, ќе говориме како што кажавме со Анита Дајева, Горан Георгоновски, тоа се наши пријатели и мислам дека се вистински синоним за ракометот во Македонија, ќе биде интересно следува многу скоро за на кратко на Телма, да. Веднаш по рекламите. Латка, сестра, добро, знаеш што, остана сега спортскиот поздрав, нема да ни замерат. Направи место, Златка, сестра, беше така песна. Имаше, да, ама тоа сакам да кажам. Се уште има? Дарио. Кажем му едно збуче. Дарио беше Анита. Не, ја мислам Влада Јановски. Направи место, Влада Јановски, нема да ни... Не заборавај да се сетиш на мене, песната. Да. Не заборавај да се сетиш на мене. И музички джобови сум пирал. Знаеш ли, знам, за тоа не се сумрава музичка енциклопедија. Знаете ли ние како навивавме од Македонија, кога сите бевте вие во Виена? Лео, ќе мораш да намалиш сега вака да направиш. Ајде! Вака, цела емисија. Ама, ништо. Добро, сега никога... Добро, важно да се будиме. Како Брајан Мей. Да, да, да. Сериозно, Горан и Анита се нашите соговорници, повеќе од познати на македонската јавност. Анита, имаше можност да бидеш во Виена, мора да те прашам како беше таму. Јас гледав некои видеа, гледав фотографии, ама веројатно тоа се додека бевме во оној прв момент да... Да го бев присутни. Да водиме, односно да победиме. Да ги поздравам на гледачите. Благодарам што од вашите 90 минути дојдовте минути за нас. Првпат сме од како што сте вака дотерани во ново рубо. Во нови попладни така, и како и секогаш, шо и да ви стават, кај и да ви седнат, то тие, тие сте вие. Така, во Виена како беше? Во Виена беше одлично. Кога се бодри Македонија и кога игра репрезентација, не може да биде поинаку. Е, сега нели има и победи и порази, кога се победите, тогаш кулминација на таа среќа, на таа надеж. За жал за последните два надпревари, со Чешка и со Австрија. Веќе патував на кај дома. Убаво е секогаш кога треба се... Треба да останеш, за да победиме, веројатно. Па да ти кажам, може би треба да размислам и кога играме во Загреб. Во Загреб нели беше како што беше, кога тргнавме во Варажди, веќе се вратив. И така да се деси тоа што се деси, тие што следат рако ме знаат. Какви бар резултати, да нема врска тоа со мене, во секој случај убаво е да се даде подршка. Им значи многу на ракометарите и тоа нели и за нас... Особено па после пораз. Да. Така? Јас мислам дека едно од најголемите, како да кажам, тешки моменти кои што тие ги доживуваат, тоа што некогаш го има тоа, мислам дека најголемо разочарување ние како нели фанови и навивачи. Јас мислам дека тие се поболни од нас дефинитивно, тоа нели одма знаеш како Марко и тие си се живеат со тоа. Можеш ти се да вежбаш и да тренираш, меѓутоа сочувствата нема играње. Емоцијата апсолутно. Тоа е тоа и одговорност и сето тоа што нив им се случува и нели последни знаеш каков народ сме загреал, да кажам, во одредени ситуации, наместо да браниш или да критикуваш со факти. Па сега катастрофа. Апсолутно мислам дека подови и падови во секој поле во животот се случува во спортот. Колку пати од сега? Значи последниот сега подобро ги следи Горан кога игра, домаќин од Шведска, колку беше 12 изгубил многу од
Од Норвешка? Од Португалија. Од Португалија игра. Швејаните, значи во Шведска се игра, губат, победуваат и стервите мод, значи поддршката си е пак кајна, са кајна, играј бе, влези бе, дај го. Да. И така. Вокабуларот кој што го потребува така натаму. Верувам дека амати експерти. Да, сите сакаме победи, меѓутоа мораме, знаеме да се носиме со победите, знаеме силно да се радуваме на победите, меѓутоа мораме да научиме да живееме со порази. Како и да е, македонски навивачи или веќе има. Да ви кажам во споредба, затоа што чат пат одам нагоре надоле на европски на светски. Во споредба со европски првенства, исклучувајќи го она која што играше во Србија и во Хрватска беше нели пред не, тогаш беше и така, многу публика надвор од границите на бившите екс-југословенски држави. Значи никогаш не сме имале повеќе народ. Никогаш. Можеби затоа што нели ќе испаднеш од бивша Југославија, па веќе си во Австрија, близина да најверојатно си го направи своето, меѓутоа салата во Виена, штатхале беше преполна со македонци. Македонска и тоа што го кажав и таму, секој организатор сака таква публика. Абсолютно. Толку се беше потрудил водителот, македонски зборови, кои што ајде вие заради обврските кон телевизијата, нели мајчиниот македонски јазик, морате да говорите законски, што е можно повеќе литературно. Не знаете како беше, како имаше подготвено некој реченица, па дури ја викам, кој му пишува на овој, видел како се обреке на публиката. Кога така сакаш? Така ја поведе публиката, така. Секој сака таква публика, пак ќе кажам. Ајде, повторно ќе кажеме, драго ни е што сте навистина синоним за ракометот, не ги носите ве секогаш фините вибрации во случајот нели од ова 14-то европско првенство во ракомет. Само пред да преминеме сега за меѓународниот турнир, што вака според вас и статистики, сега не знам кои веќе се влезени во игра, велат дека и словенците супер се покажуваат, норвежаните, кои според вас што прогнозирате? Што прогнозирате? Јорго не стручен за тоа, а Норвешка вчера покажа дека е ептем сериозна за, за злато, со Исланд игра. Значи, стварно дека има тим што може да игра за злато. Тие се веќе влезени во полуфинале, на другава страна Хрватска и Шпанија се влезени веќе во полуфинале. Денес ќе одлучуваат кој е прв меѓу нив. Во 16 часот и во 18 и 15, мислам дека така се. Да, 16, 18, 15, 20, 30, 30 натревари од цела групата од кај што е Шпанија. Таму е малку појасна работава, ама уште не е јасна до кај работава. Значи, Норвешка е, остануваат во игра Унгарија, остануваат Словенија во игра, остануваат во игра и другите што се борат за квалификациски, за квалификации за Олимписки игри. Тоа се оние што ќе бидат трето место во двете групи. Тие ќе играат за таа карта за на Олимписки игри, што е исто многу, многу важна покрај распределба на медали. Така да, Хрватска и Словенија се од нашиве простори, ај да кажем, тука што сме. Јас, искрено, за Хрватска ми е така. Значи, ни лежи сега. Вела дека особено има огромни шанси за резултати на ова. Имаат проблем Циндвиш, малку им се повреди. Нема некој кузнек кокав широк ростер, ама до сега Турка. Сега ќе ги видиме со Шпанци. Денес дока име. Затоа што реално има ја и една полесна гранка таму. Значи, да не ги, ние да не кажуваме кои се полесни, кои се потешки, ама реално групава кај што е Норвешка, Словенија, ваму е буквално секој секого. Еве вчера Шведска на без никакво шанси за да оди нагоре, значи закована е на дно и ја победи Унгарија, на која што ако победеше во по полуфинале ќе одеше. Значи беше втора. Значи нема таму правило. Ваму се малку, ваму има две-три репрезентации што реално се втор, третен шалон. Ваму нема од друга страна, така се погодиш дрепката. И така да Хрватска, Германија ја победи минатото коло што беше, не минатото, пред минатото, Чешка ја победи минатото, пред минатото у Германија тоа беше надпревар до сега најдобар спрема сите. И тука направи чекор напред за полуфинале. Иначе со другите што игра, реално не се нешто дека може да покаже да се види до кај. Ама сега Черваре, стар ли се, знае шо како. Баш е стар ли се. Не искуство и со него. Значи, знае шо прави и очекувано е Шпанија, Хрватска и Норвешка и ја би сакал Словенија да влезе, па да гледаме некоје Словенија, Хрватска, некоје полуфинале, тоа би било екстра. Замислете Словенија. Тоа е. Норвешка делува најово, мада и пак, викам, ваму не можеме да видиме, пошто Шпанија уште нема баш она сериозен противник добиено, како што се овие ваму. А така да е, ептем е окей, европско ептем и Телма ептем
значи го пренесува оку пренос и ја не се сеќавам да имало за едно европско првенство. Барем во историјата во 2014. Да, значи се случуваше по три преноси во ден имаш. Супер. Така и треба да биде, пошто ние сега викаме ракометна нација сме. Ние сега имаме многу знаоци во Македонија, не го зборам ова дека некој цинички, него во смисла многу гледаме ракомет, реално многу гледаме ракомет, зашто и Вардар Металург беше сега Вардар, ево ова, значи децава игра и во млади категории, јавноста е запознаена, гледа. И са тико че не е битно што не игра Македонија, пак ти сакаш да гледаш Норвешка, Исланд или сакаш Хрватска, Шпанија вечер. Дали то претходно телевизија него ценеа или нема мислење дека тоа ќе биде интересно, сепак телевизија е, минутата е, времето е скапо, не е така. Одлично. Ова е окей, стварно добра покриеност. И таму и се таму. Кои се ваши фаворити? Јасно случај бидејќи вака не може да кажам дека си дека не е Хрватска. Хрватска апсолутно, макар што можам да кажам исто, Словенија исто ми е така, ама Хрватска дефинитивно ќе биде, како што многу ми не кажуваат. Едно вистинско освежување покажа резултати. Па отиде се, деш како сте викате, нема Хрватска, нема. И сега заради тоа, иначе Хрватска во полуфинале не е изненадување, има 12 полуфинали на последните 15 години, ама дека ете, не можат, не е тоа, не е тоа. А за Словенци бе друго, Словенци ме стварно широк ростер, многу играчи. Горан, да те пратим и во отворено студио. Горан, ти си прешел. Беше? Макар со знам кај. Не, бев кај Дамјан бе вчера на утакмица на Норвешки Исланд. А на тоа отворено студио. Ја сам на отворено ростер со Јаувања. Кај Госте со Јаувања. Знам дека пред 10 пати ти кажа. Не, бев два пати кај Дамјан. Бев два пати кај Дамјан. Да, имаш и трета покана, меѓу тоа шо е многу. Па не, че ќе исполнете. Добро, ако стручни малости, добро дојдете. Смешни сме, такви лајци сме со математиките, нека вако боја да се припадат никога што ите. Ајде да се фокусираме на оно за кое што вистински сме ајдени. Крајот случај на ова европско првенство, сепак вие ќе го поминете на некој начин работно, затоа што ќе бидете домакин, односно ракометниот клуб Кирил Лазаров Седом ќе биде домакин на еден меѓународен турнир, започнува во петок 24-ти. Анита, зашто станува збор, кој секе зиме учество? Морам да кажам дека ни е многу драго за тоа што, иако сме релативно млад клуб, постоиме официално од септември минатата 2019 година, за прв пат организираме меѓународен турнир. Меѓународноста или интернационалноста на турнирот му е дава учеството на Пиксегет, за оние кои што следат ракоме, знаат кои се тие, се вице-шампиони на Унгарија, со години на нас за редовни учесници на Лига на шампиони. 61 година е година на нивното раѓање, значи поуминале, истрчале, изоделе, освоиле, така. Тие се, заради нив е турнирот меѓународен, исто така ни е многу драго за тоа што не е доброто од Македонија во ракомето, тргнувајќи од РК Вардар, РК Металург и РК Ерофарпелистер, заедно со нас како организатори и домаќини, ќе бидеме учесници на тој турнир. Турнир за млади категории. Ова следствено, дефинитивно како алка, како мозаик, еден се стопува од она што го почнавте пред години со ракомето. Знаеш, чекорите мора да не бидат сигурни и мора да бидат здрави. Визионирски да се поставиме. Визија така? Мора да имате секогаш, да, меѓутоа од гледање до реализирање. Да, тука треба. Патот е подолку од трката, каде беше 1300 км. И така да, тоа е турнир за млади. Учествуваат млади 2002-2004, значи 2002 и помлади, 2004 и помлади, околу распоредот и другите детали. Господинот Мајстор Горан, тоа е стварно е окей настан. Значи ова е нешто се. На чија иницијатива е Горан сето ова? Иницијатива на Кирил Лазар. На Кирил? Да. Видете, ова дојде како ситуација, значи морам ова да го напоменам, и нас ни е многу важно и многу ни е драго. Еве кажа Анита дека ние сме мал клуб, може малку подолго траеме како проект од 2015, но ова што сега ние играме во организиран систем во сениорска конкуренција како екипа, како тим, е од август-септември минатата година, значи многу малку, прва сезона ни е. И ние нормално дека кога работи со млади играчи, треба да ги развиваш во играчи кои што ќе ги надминат граници на држава, не збориме за да бидат играчи во ова држава. Треба да комуницираш и да учиш од некој што е
таму. Значи, спомна Анита, Лига Шампиони, Пиксегет е великан, мислам, гигант и финансиски, во смисла со буџети и тоа што го има направено и тие што играат таму. Важна алка во ракумето, да речем. Да, да. Во, така да, со Веспрем се два клуба во, во Унгарија кои што се гиганти. Носечки. И дојдовме ние во ситуација да направиме една соработка со Пиксегет, која што ќе вклучува нови аспекти. А тоа е... На полово круг, не само да, за да, овој да, турнир? Да, кај што ќе вклучува на гостување нивно кај нас, наше, кај нив, екипи, тренери, едукација, кампови, тие кај нас, ние кај нив. И сега во таа соработка, ете, Пиксегет е тој што прв повлече нога и дојде во Скопје. Сега, која дојде во Скопје, ние сакаме да го искористиме тоа, да кажем, во наводници и да го направиме овој турнир со најдобрите екипи од Македонија и со Пиксегет како гости и ние. И са тоа е што е интересно тука, што спомнува Анита 2004-та, тие се пионери, фактички, пионерска конкуренција и кадети 2002-та, тие се дечина, деца, од едните се 15 години, 15-16 години, другите се 7-18 години. И сега, што ги имаш Металург Вардар тука, и ги имаш Еврофарм, Перистер, го имаш КЛ 7, кој шо има исто 6-7 репрезентативци во млади категории, значи ти на едно место че имаш, може би, 70-80% од кадетска пионерска селекција на Македонија. Тука ќе биде. Значи, овде ќе биде нешто што наредни 5-6 години ќе треба да се селектира пола репрезентација на А репрезентација на Македонија. Значи, еден квалитет. За Пиксегет ние не знаеме со што ќе дојде, предпоставуваме дека имаат сигурно квалитет. Со нешто уште по-добро. Така да, значи, се работи за млади категорија, ама реално, како ракомет, имаш добар квалитет на едно место како турнир. И имаш млади луѓе, добра енергија. Значи, не се овие професионалци кои се дошле тука за да одиграат, да одработат, овие се деца кои што треба да се покажат, па на крајот денот и према гостина да се покажат. Како не? Па ние добро и кажувате сега дека имате размена на искуства. Тоа ви е всушност со вас работка. Да видиме кој как учи, оно што го учи, како го спроведува на терен, кој каде е понапреднат, кој каде е поназад, нели да се... Баш заради тоа се тие турнири. Ние на кампот ги гледаме децава како работат тие данци, романци, шведжани, гледаме како тие на иста возраст со нашиве, каде се напред, каде се назад. Генерално тие скандинавците се поише напред и назад. Па се, тоа е реалноста, да. Ама ние се стремиме да одиме натаму. Тие се, да. Дај Боже. Тие се мајка на ракомет. Падот кој што го трасирате, Бога ми. Да. Ке така, биде ли Кира Лазаров? Да. Кире, ке биде тука за сите три дена. А и важен е дека... Убаво што се погоди дека е слободен. Иначе онда е слободен овој период на годината. Е многу редко за да шовна се враќа. Да. Ќе биде Кире тука на отварањето на 24 во 16 часот, сала Круме Кепески. Каде да тоа, Анита, каде ќе се одвива турнирот? Да, дали ќе биде, дали ќе можат луѓето да дојдат? Да, секој близок си е слободен, отворено е ова, го правиме за нашите за луѓето. Така? Не, салата е Круме Кепевски, но основното училиште Круме Кепевски во Насалба Киселово да се наоѓа. Лесно го знаат сите таму, да не спомнувам други објекти, одма ќе ви кажете реклама, иначе одма може да асоцирам. И затоплена е салата, што е многу битно, значи публиката ќе се оживе еден убав викенд, Кире ќе не биде тука, тука ќе бидат и сите, предпоставувам, луѓе кои што некогаш били или се уште се дели од Металург и од Вардар, затоа што сите сакаат да видат што се случува, како учат, а ова е добра можност затоа што сите тие што спомена пред малку Горан, најдобрите во тие категории ќе ги има. Ние сме многу сретни затоа што како КЛ 7 си имаме деца кои што не се од Струга, кои што не се од Свети Николе, да не испуштам некого од скопските деца. Значи сите тие ќе се бидат дел од турнирот заради нивната возраст. И она што е исто така многу битно, сатисфакција за децата, колку и ние да викаме честопати дека е битно да се учествува. Да, убаво рекол Пиер Кубертен, меѓутоа сепак победите си се победи. За најдобрите имаме подготвено така некои символични плакети и за поединците и за екипите. Пред малку ти му постави прашање на Горан, му викаш Горан, 8 екипи, да, 8 екипи од 5 клуба. Така се распоредени според нивната возраст. Во две категории, секој ќе игра против секого, значи да имам многу надпревари на краток временски простор, значи згуснат распоред е тоа од петок до во 4 до недела во 4 во 2 дена има 12 надпревари и тоа е практично сабота целодневна, петок поручек до вечер, недела са бајле до пладне, за да може гостите да ги спратиме дома недела попладне. Така да
Сега и нас ни е, и нас ни е прво искуство од ваков тип на, на турнири. Падна муабет преска за тоа кај се движиме. Значи ние како како турнири го имавме планирано, нормално ги планираме и во иднина, не само за момчина и за девојчина во иднина, пошто ние имаме и девојчина се од ова година, пионерчина, пионерки, браво, да речам. Така да и за нив ќе дојде време. Ние планираме после да одиме во Сегет и со поголеми и со помали. И не ова е една неповторлива прилика да се усоврши, да, повторно, ќе кажеме, спортски ракометен кадар кај најмладите. На некој начин станувате стожер во кај нас. Знаеш како та циркулација на тие информации, затоа што и таму се луѓе кои што многу поминале кај нас во ракометот. Јас кажав, ние сме млада екипа, меѓутоа имаме добар тим кој што работи со нашите деца. Самата помисла дека заминуваш некаде и кога одиш некаде секогаш сакаш да се покажеш во најдобро светло. Имаме сега што се покажуваме во споредба со нас, сме многу млади, меѓутоа знаеме колку ова земја сака ракомет и знаеме колку виреат добри луѓе поврзани со ракометот од оваа земја, тргнувајќи од младите. Затоа постоиме и ние како школи, нели, тука ние на таа наша кошница од која што се надеваме дека еден ден ќе испаднат добри репрезентативци. Ама и за децата е, вие спомнаните, имаме многу школи. Ние во Скопје имаме неколку школи, имаме доста деца. Деца, родители ќе дојдат утре, значи имаат кај да гледаат како дете кое што има 7, 8, 9, 10, 11 години, а ваму ќе играат деца од 14, 15, 16, 17, 18. Значи тие веќе имаат кај да гледаат дека јас ако сум добар, дисциплиниран, работам до и така. Може да стане, значи селекцијата е ова. Да. Така да, супер, ние дури имаме и деца од школите кои што имаат идоли во нашата сениорска селекција, а идолите се родени 2003. Да, и тие им се идоли, си ги сакаат. Некој се врзал за позиција, некој се врзал за тоа што му е... Супер, фини приказни се ова во секој случај и убави моменти, особено за младината, затоа што, нели, кога е спортот и децата, не може да биде лошо. И најважното за крај, Кусо, само ќе споменеме, наскоро почнува пријавањето за кампот. Може и споменавме негде, меѓутоа... Не. Не? Не знам, не, ви испуштивме само додека патувавме натаму. Предходно ве слушавме, не кажам. Година повторно ќе возможите уживање, претпоставувам дека ова ќе биде во текот на летото, така? Така, кампот како и секоја година, да тумите веќе се познати од 9-те. Ајде да видам дали ќе се видиме во студио, тоа знам дека е неизбежно. Само ќе се, знаеш, далеку е опред, стварно мислам како може. Еве ги 200 км. Еве официјално ги замолуваме раководните лица во Телма да им дозволат. Фрата. Не, сериозно, во неколку ситуации, во неколку гостување досега што сме ги правеле, во пресрет на нели всушност кампот. Милион покани ни една посета. Пак да, меѓутоа знаете дека првите 2015-та започнала приказната. Првите две години јас ве фатив токму кога ги имавте вие тие летни вежби, како да ви кажам, едноставно прекрасно уживање на млад кадар и тоа се што го нудите за младите. Го полниме тој простор. 19 јуни до 1 јули, две смени истите, мислам смените се исти. Оно оптимално нешто што се вика завршува година, треба да почнат одмори. За негде почеток на февруар ќе почнеме со пријавување, имаме стварно голем интерес и од деца од странство, групи, што ни е драго. И тоа баш од странство. Странство, да. Ни е драго затоа што... Да, па и сега имаме нешто такво, така да... Очекуваме дека ќе има интерес, тоа е и обврска голема, пак да бидиме на ниво, што не се сомневам, само да не послужи време. Да и да не послужи време, секогаш имаме план без сонцето си е сонце. Да, меѓутоа, првенствено се там, сме таму заради тој ракомет, а потоа доаѓаат и дружењата и сето она со кое што децата и младите исполнуваат 24 часа, а задолжително присуство тие 24 часа, она што навистина се гордам кој ја кажам, е присуството на Кирил Лазаров во тие 14 дена. Тоа ги страшно значи децата. Ќе ви заблагодариме од име на цела Телма телевизија 90 минути за тоа што правите за ракометни деца, особено за младите. Продолжете понатаму, не престанувате. Фала ви и па да не викнат. Ова енергија едноставно е неопходна. Се гледаме пак. Благодарам многу.
ќе продолжиме со една позната, односно не знам колку е толку многу позната, бидејќи една од поновите песни на Чалгија Саунд Систем. А гледа дали го албумот тука, но вито никада не е зад. Да, во канцеларија. Утре имаат концерт и тоа бесплатен во кафе и филм Кутур во центарот на Скопје, дел од новите песни би рекла од албумот Тихувај. Да, апсолутно Чалгија Саунд Систем звучат прекрасно, а во продолжение ќе уживаме токму во таа композиција Тихувај. Thank you.
Тихува и најновото и последно всушност од нашите Челгија Саунд Систем. Цеца веќе ви откри. Да. Кафе бар филм, како ќе кажеме? Како па кафе филм Кутур. Кафе утре... филм Кутур. Некаде 20 часот мислам дека започнува проекција на филм кој што е посветен на Челгијата, Челгија Саунд Систем ќе бидат една музичка подлога на целиот тој настан, влезот е бесплатен, појдете и таму, а веќе на 15 февруари во јавна соба исто така имаат концерт. Двете сестри. Ја прислушав пред некој ден. Таква песна? На репит дома, да. Да знаете, ги имате веќе не споделено. Првата и носачка на албумот Тихува од Челгија Саунд Систем. По добрата музика, по спортските муавети, време за едни од нашите најомилени муабети. Секогаш. Планираме за книги, да, за читање. Денеска ќе ви ја презентирам и книгата на неделата или книгите на неделата во соработка со клубот Матица. Верувам го знаете булеварот на книгите. Тие оваа година слават 21 година од своето постоење и функционирање во нашата земја. Елизабета Поповска е денеска заедно со нас. Бити, добре ни дојде и среќен роденден, како да кажеме. Честитки за една година за јубилеј. Така. Честитки на вистина. Благодарам на вашата покана, токму така, 21 година традиционално клубот Матица се организира еден сајмски попуск каде што секој оној што е љубител на добрата книга може да дојде да си купи и со. А ги има се повеќе љубители? Ке се служите? Да. Има раство читање. Тоа е огромно задоволство. Можам слободно да кажам дека бројот на читателите од година во година постојано се зголемува. Инаку, зад камерите сакам да ти кажам нешто тебе, може би прочитаа и наши гледачи што не следат во моментот. Утринава читав за библиотекар кој што пред 100 години отворил, точно не знам само локацијски, каде, не знам во кој дел од Европа, отворил пред 100 години, нели, покрај тоа што се бави со библиотекарство, се отворил нели, своја издавачство и така натаму, и нели, своја филијала. Во 100 годишнијата само еден ден успел да не продаде ниту една книга. Што се случи бидејќи нели не ги знаел вели тој во четивото денеска што раскажуваше баш читав. Вика не верувам во моќта на социјалните медиуми. Вика мора да бидам модерен. Му се јавил на Нил Гејман, еден од нели авторите, книга за гробиштата таа ја прочитав. И тој му рекол: "Ништо, ќе одиш на Твитер и ќе споделиш. Денеска не продадов книга." И како ја споделил веста? Продал? Не само што продал, толку толку економски раст доживел што вика никогаш во 100 годишната не се случило, така што никогаш навистина треба да се потрудиме и социјалните медиуми да ги искористиме за добро, како што вие тоа вешто го правите нели повеќе од една деценија, така што верувам дека телосна инклузија имате и таму се имате интеракција со вашите читатели, постојано некако ги изнадувате за новите четива, всушност овие пет кои што денеска ни ги донесовте во 90 минути. Станува збор за, како рековме, два трилери, не, два романи или две драми, ајде ке ми подсетите. Две драми, два трилера и една историска приказна. И една историска приказна, кој што ќе отмели во раците на нашите гледачи. Зошто баш овие бити, може би, од вашата богата едиција на четива во овој момент, може би е нешто актуелно? Така е, конкретно ова е мојот избор. Ова е сосема ново, Трейси Шевалије, драмата под името Нишка. Линвуд Баркли, исто така многу познат на нашите автори, сосема нова приказна и малку поразлична од сите останати, многу потензична и подинамична. Исто Лаш Кеплер, до наш веќе неколкукратно преведуван скандинавски автор. Тоа се сосема нови приказни. Детето од Тоскана е драма. Таа Риса Боувен е автор која што има само за сега само еден превод. И Бунтовната кралица од Мишел Моран, која исто така е неколкукратно преведувана. Е навистина интересна историска приказна која што сметав дека ете некој наш среќен добитник треба да ја прочита и да си ја има на својата полица. А знаете како додека го правиме овој густ разговор денес со вас и честитајќи се како за 21 година искуство со нашиот клуб Матица, со нив книга на делата може да поканиме 30 76 77, едно од овие четива. Таму гледачот ќе може да си одбере. Да, ќе има вистинска редкост. Да, да одбирате од овие пет изданија. Бити до крајот на месецов, до 31 јануари го имате и оној традиционален, би рекла веќе зимски сајм на книгата. Оние кои што ве читаат, ве пратат, веќе се информирани за истиот, но оние кои што можеби допрва слушаат малку детали околу истиот, бидејќи сепак е денеска 22, имаме уште неколку денови или до крајот на месецов, што се нудите во рамки, дали сите буквално изданија се по некоја промотивна цена, како беше одзивот изминативе 20-те на дена? Па така, значи, традиционално, како што реков, секоја година се случува јануарскиот сајм на книга, каде што освен преводната белетристика од нели, странските автори, особено внимание посветуваме ние како една обществено одговорна компанија и на книгите од македонските автори.
Со огромно задоволство можам да кажам дека се е поголем бројот на читатели кои што читаат книги од македонски автори, без разлика дали се тие постарите автори или се оние помладите. Навистина интересот е огромен. Покрај тие книги ние нудиме и книги од други области. Значи, еве во моментов може да се пронедат книги од областта на гастрономијата, од областта на лексикографијата, правото и политика, медицината. Би ги спомнала мотивацијски книги, мотивацијските книги секако, македонскиот фолклор, традицијата, имаме книги од историјата. Еве посебно би го спомнала она 10 томното издание на Блаже Ристовски, значи ексклузивно во изработено, или пак за љубителите на ликовната уметност исто така може да најдат дела од монографиите од Кузмановски, од Охридски, да, биографии, Ташковски, може да се најдат и биографии. Би ги спомнала и книгите од македонското културно наследство, што се исто така доста ексклузивни. Бараат луѓето, да, тие ги очекуваат, бидејќи овој период, да, тоа се малку, нели, како по-ексклузивни издания, се поскапи, сега се навистина ефтини. Еве би го спомнала, би ги спомнала или би ги издвоила, ако можам така да кажам, изданијата на Цветан Грозданов. Значи, тоа се изданија кои што се навистина прекрасно изработени, вложено е многу труд. Тоа се конкретно дела за Свети Наум, да речеме, или за Богородица Перивлепта, или портретите на светителите, Охридското дзидно сликарство, за Курбиново и така натака. Широк спектар има. Оние што се љубители, да речеме, на македонското етнолошко издание, да речем, тука може да ги најдат еве комплетот од Марко Цепенков, или пак од Тана Свражиновски и така натаму. Значи, за секого по нешто. Абсолютно. Дори за најмалите имаме. Детската литература. Ке ви прашам и за тоа, само да му дадеме предност на гледачот кој што веќе не чека на линија. Добар ден! Кој ќе биде најсреќен добитник на една од овие книги? Кој е со нас? Гордана. Поздрав, Гордана. Поздрав и до вас. Како сте денеска? Одлично, вие како сте? Ние супер. Расположени, верувам дека тоа допира и до вас. Да, да, сега. Како ви започнува 2020-та, кога станува збор за книгите? Прочитавте некое дело, може би, до сега? Не сум стигнала се уште. Па добро, се надевам ке најдете време. Имате ли, може би, фаворит од овие пет изданија кои што денес од Клуб Матица ни ги донесува? Се разбира како книги на неделата за нашата најверна публика. Да, да, првата, Дете по Скана. Готово. Која е таа? Таа е таму, така? Да. Добро, бидете од Тоскана, не? Ете го, во кадар го гледате, ова е четиво. Токму оваа книга е за вас, за вас, така? Да, првата книга. Одлично. Ке ве чека во просториите на Телма, така? Остануваат тука книгите. Слободно дојдете си со лична идентификација, ке си ја подигнете оваа книга. И... Во Телма, така? Во Телма. Во Телма, да. Окей, окей. Ве поздравуваме. Поздрав. Останете и поздрав до... Да, друштвото кое што имате, апсолутно. Оно што во моментот го гледаме, ми се допаѓа оваа прекрасна фотографија. Ете, толку убити. Ние направивме селекција, ние направивме селекцијата, да. Толку убити со книгата која што ја одбра нашата гледачкова. Ви беше, впрочем, и делот, нели, активностите во рамки на таа кампања, книга во секој дом, по социјалните мрежи, оно што го споменавме дека важно е, нели, да ги користиме тие социјални мрежи за добри работи. Ја споменавме бити детската литература, што ново имате од таму, каков е одзивот или побарувачката на родителите и децата? Па има, значи, како што нагласи, секоја година се повеќе и повеќе, најмладите читатели покажуваат значителен интерес. Дури можам слободно да речам дека побрзо читаат отколку што можеме да стигнеме да преведеме, што е навистина добро. Да. Па тоа секогаш го потенцираме дека читачките навики се создаваат во рана возраст, така? Секако, нели, родителот има огромно влијание најголемо. Но децата се тие што одбираат што сакаат, значи најчесто читаат авантуристички, бара детски авантуристички книги, но не е битно, може да читаат и друг тип книги, овие што се малку повозрастни, да речеме 14 годишни, 13 годишни, тие бараат и за книги од љубовна тематика, да речам, или нешто што се случува во рамките на училиштето, имаме и таква Срце, на пример, е многу познат. Се отвараат други нови хоризонти. Да, секако, децата растат побрзо. Бога ми ништо нема најмногу така бити, да. Е времето. Баш така. Ако колку години сте веќе дел од Матица, од самиот почеток? Или? Не сум од самиот почеток, но повеќе од една деценија. Ако
ја дефинирате со, работата ваша со, со четивата, со публиката и така некако да, да дадете една дефиниција генерално за Матица, тоа би било вака од ваше срце што се вели. Повредоносте, каква? Не ве разбра, во која смисла? Конкретно, која е вашата, да речем, восхит, работењето со книгата, со публиката, на каков начин може да придонесете и, не знам, работењето сиве овие години во, во Матица, како да речам, дама која што ве направи, може би успешна таму и така натаму? Па секако, јас ова работа што ја работам од срце, навистина ја сакам, значи, скоро 90% од книгите што ги нудиме, ние ги имам прочитано, така што за секој читател што бара книга, можам слободно да го упатам токму она што го бара, да му помогнам. А, мене ни представува лично задоволство кога да го можете и вие да те препорака што се вели. Секако, да. Да. А, да го работам ова што го работам, значи сум се пронашла токму во, во оваа професија, во сегмент, да. Така да уживам, едноставно уживам. И тоа моје уживање веројатно и го пренесувам на моите читатели, кои се случува многу често да побараат мислење лично од мене. Што беше дел од вашата, да речам, литература минатата година, што прочитавте најмногу? Нешто што ќе препорачате покрај овие книги? Па јас ги повеќе ги сакам трилерите од драмите, да, затоа што ми се повеќе предизвик, затоа што некако учествувам во настанот, приказната, да, се обидувам да го пронајдам злосторникот, иако ги сакам и драмите и историските приказни. Веројатно гледате, затоа и тоа сум одбрала, иако има и сосема друг тип книги, нели? Но повеќе уживам во мистеријата, да. Дефинитивно. Одлично. Ќе препорачам и понатаму, да. 2020-та е на самиот старт, да речам, ова е првиот месец, нели, од годината. Верувам дека имате планови, цели зацртани кои што, нели, се за реализација, што наскоро можеме да им видиме на читателите. Дали секогаш или барем најчесто се трудите да го слушате гласот нивни, затоа што верувам дека ви стигнуваат многубројни пораки, комуницирате со читателската публика, бидејќи тоа е најважно. Дали ќе преведете некои од нивни желби или може би или, еве, некој од делата кои што наскоро ќе ги објавите? Секако, значи, ние секогаш сме во контакт со нашата читателска публика и се обидуваме да го донесеме тоа што тие го бараат. Значи, обично тие знаат што сакаат, ние од другата страна се обидуваме да ги исполниме нивните желби, постојано сме во некаква интеракција, значи правиме анкети на интерно ниво, каде што бараме од нив да одговорат што е тоа што би сакале повеќе да биде преводно, затоа што и ние сме во тек со, нели, најновите изданија од познати светски еминентни автори и тие, па некако бараме некој сооднос, компромис, така е, нешто заедничко, и за другите да е добро. Во главном ги исполнуваме нивните желби. Супер. Промоциите очекуваат бити вака отприлика од сега гледано некакви може би? Па да. И оние дружби имате некои што ги создавате секоја за сега имавме една пред новогодишна. Имавме промоција на со Мирослав Драган. Да, одлично поминавме, убаво беше, интересно беше. Јас бев изненадена дека за толку брзо време и втора тортираш, да? Тоа е не, втората книга беше мала, да, да, го имавме, да. Во секој случај, секако дека ќе има воедни на нови промоции, во моментов не знам што точно ќе биде, но да, си се дружиме со нашите поставени секако до сега. И понатаму продолжувате да давате поддршката на домашните автори, во Мирослав Драганов, кој што го споменав, е само еден од многуте за кој што... на пример, одлична, одлична македонска авторка. Да, знам дека имаше... Сите две четива мислам дека беа раскажани кај нас. Вети ќе ме сакаш е второто, второто нејзино дело, одличен одзив. Значи, самите читатели доаѓаат и едноставно бара. Бара книгата, нема потреба да ја понудиш, затоа што тој веќе сам ја бара. А и фина енергија Ивана, така е што знае како да си воспостави контакт со публиката. Вети ви благодариме многу. Поздрав до целиот тим, се надевам и ова 2020 година ќе соработуваме и, нели, заедничка е нашата цел да понудиме добри читива и тие да стигнат, се разберат, до вистинската публика, односно до вистинските полици во нивните домови. Значи, навистина ми е драго што бев вас, ваш гостин. Ве чекаме повторно. Благодарам. Едноставно до читателите имам една порака да продолжат со нивната читање, затоа што тоа ја облагородува и душата и умот. Како не? Ние сме секогаш тука за нив, да им се најдеме, да им помогнеме во изборот.
едноставно само нека повелат. Така е. Ви посаквам уште децени работа, затоа и ве прашав и навистина си заставите и белек кај нели потрошувачите и ќе потсетиме. Затоа кажав, моќите на социјални медиуми, може да ги најдете оние хаштази кои што јас ќе ги потсетам. Хаштаг подари приказна, хаштаг полни полици, нешто што вие некако се едини за клуб матица. Булеварна книги да хаштаг, клуб матица и така натаму така. И жестоко сокача сега. Е, на, супер. Бете и поздрав до целото семејство, така реков мене. Ви сте големо семејство. Апсолутно. Вие трква матица да си купите некоја нова книга, да се распрашате за новите четива и се разбира да си ги избогатите вашите полици. Во продолжение гледаме реклами. Да, потоа ќе имаме една ТВ премира на Саше Љолес. Добро е. Ова ЈЛ никогаш малку знае проблеми да предизвика. Да, во секој случај нашиот музички гостин е веќе тука, за многу скоро и со него се дружиме. Уживајте. Скројв нова визија за дете кое сонува, ни животот се пробива. Се што има вложува, гневот вешто го сокрива, со мисли бара слобода. Секој ден горчина го демне, следи празнина, пробува да избега. Болка демне продира, време за промена, почна своја револуција. Дете пробува, дете сонува, сонот спакуван во кутија. И нема ни една за него вистина, во кругот нова душа. Може би сум многу тивок, но од внатре гласно пеам. Не можам да бидам сонот, пошто знам дека не смеам. Сакав да летам околу планета ваа цела, но другарите ми рекоа, брат, не сеа. Имав идеја, се претвори во се и смеа. Успех и среќа, само кај другите гледам. Ладно ми е, немам срце, за да се згреам. Гладен сум за сите пари, пошто ги неам. Никој не ми е крив ништо, влегов во дифти. Да проагам низ нив, ударите ниски. Муабет и бизнис, солагите исти. Сега целта ми е само да се влече и дими. Во партијата побарав бегство, влегов по ѓаволите на целото проклетство. Времето проага и тапкам во место, си изгубив себе си, а и соното дезво. Дете пробува, дете сонува, сонот спакуван во кутија. И надеж добива, добра прилика, што домина крај. Down.
Да, ти це велике, беше кул да бихме в едно книжно, по-точно или народски, кажем и пижами. Сега кажа в народски. Пижами, затоа што литературно, меѓутоа, ако се сеќаваат нашите пријатели сега кои што ме гледаат. Да, мутринското шоу водевме на емисија така во пижами, многу ни беше убаво. И новогодишни прослави во пижами. И сите гости ги поканивме да дојдат во пижами и на тој одзив така имаше фина екипа. Да, Саше требаше во пижами да дојде, ајде следен пат. Само што ни текна, да, само што ни текна. И неко Саша Љолес ние денеска имавте можност примирно да го погледнете Дите Сунова, еден видеозапис актуилен изменатиов период, фини момци, фина екипа, сите во пижами сте се облекле, затоа што Дитето Сунова, така? Ама и фина музичка екипа се да ти кажам искрено. Сите сме од аеродром, живееме во радиус од километар, така што може да кажа. Па вие можете и со Лимонка и Рибарски конец. Тони се ама од се понастрана избега таму кај Железничка некаде. Сериозно, како настана Дете Сунова, еден твој сингл со видеозапис кој што велиш најавува многу нови работи во поглед на музиката. И така, се надевам дека најавува многу. Да. Фактички да, својовидно деби со видеозапис првиот сингл Дете Сунова. Почна како најобична проста идеја, имав јас некоја варијанта за рефрен. Баш тоа, дете пробува, дете сонува, сонот спакуван во кутија. Ја симболизира, да речам, та не баш сјајна ситуација во нашето општество, каде што секој еден млад човек допрва ќе се соочи, ќе ги осознае бариерите и потешкотиите кои што ги нуди не само нашата држава и сите околу нас. Така што мислам дека на Балканов така генерално преовладува една таква чудна... Медиокритетот. Така, една чудна атмосфера. Ете, малку по-конкретно беше ти. Така што почна од еден обичен рефрен, другар ми Владко, со кој што заедно го правиме овој проект, Владко Црни, Владимир Чадиковски. На еден прекрасен начин се надоврза, направивме строфа, малку аранжмански да ја покомплетираме, така да кажам, песната. Уште во самиот старт знаев дека Тони би сакал да биде гостин, затоа што и замислував дека има хип-хоп дел, односно дел со рецитирање. Да, ти зад камерите ни откри дека си учествувал нели авторски, што се вели бидејќи исте и пријатели, меѓутоа и соработници во неговиот микроскопски организам. Да, на една песна, да, на една песна заедно се вика. Таму пишува Тони Зен и Рус, така ме има напишано. Ау, сега ми текнува. Тоа е песна дома, да. На Тони и Нино Васков, голем поздрав и до него во оваа прилика. Така што сега овој пат, кога се решив јас да направам нешто за себе, помислив, мислам, веднаш решив дека ќе има некој дел кој што ќе има рецитирање, хип-хоп, и сакав Тони да биде, затоа што се враќа на многу голема врата на сцената, особено последниот албум од изборот, да, изборот на изборот е премногу зрело музичко парче, е апсолутно многу, мене лично ми се допаѓа, гледам дека најде на добар фидбек од публиката. Длабоко музичко парче, апсолутно длабоко се слага. И херците кои што ги има во дефинитивно и тоа со природата како се, лириката е на место, цела филозофија. Така што многу ми е драго што прифати Тони да биде дел од оваа нумера. Не значи тоа дека наредните песни ќе бидат во ист стил. Намерно ја секогаш им кажувам на луѓето, на моите пријатели, што следно да очекуваме, викам, очекувајте нешто сосема поразлично од ова сега што го чувано. Затоа што разговаравме со, и со Владко, со другарот, сакавме да престанеме да се ограничуваме жанровски и стилски. Албумот може да биде во тешка крајност. Секоја песна да си има посебен свет, да, освен турбо фолк, се друго очекувате на тоа. Така е, така се шеш. Саше, публиката колку толку те запозна на почетокот од минатата година, значи од 2019-та, градот беше, нели? Градот, првиот сингл, да. Првиот сингл, да, кога слушнавме, како да рече ти, абе, градот ја испеа оно и на љо Да, веројатно треба динамиката да ја забрзаме малку. Да, да, да. Какви врати ти отвори градот? Градот ми отвори интересни врати, пред се малку ме окуражи мене самиот. Прилично долго ја правевме таа песна во домашни услови, кај другарот Ади и Мери, голем поздрав и до него во оваа прилика, заедно со Симон Пејовски, Владко Јаневски, уште неколку луѓе кои што ни помогнаа околу аранжманот. И малку ми ги подотвори вратите на самодовербата. И малку ми ги подотвори вратите на тоа да по-конкретно малку почнам да се занимавам со сето тоа, бидејќи имаме... Музиката некако цел живот е дел од твоето секојдневие, битисување? Да, јас сум растен во музичка фамилија, во Ико ми Константин свиреше гитара во санаториум, голем поздрав во санаториум. Растен сум на рок-н-рол и хеви метал, така што он е крив за
моето музичко обликување, така да кажам. Добро, значи, така што... прашање на време било кога тогаш да излезеш и ти на сценава. Бев јас и порано дел од неколку други проекти, кои што, што авторски, што кавер. Добро, во кавер бендот, бендов и настапуваме и по два-три пати неделно, секоја недела во Скопје. Луѓето што доаѓаат кај нас на свирки точно знаат за што зборувам. Имавме еден проект со мојот другар Огнен Шапковски, кој што е воедно и режисер на спотот Дете со онува. Има една посебна, како да кажам, магија како ќе допре видео спот. Да, како се проценува една. Уште може да зележи дека тоа е негово дело. Така, со него имавме една песна Звезда на руски јазик. Имаме уште три песни кои што се во фиока спакувани, дури за едната има и видео запис и искрено се надевам дека во догледно време ќе се појави тоа во јавноста. Иако нема врска со ова Лјоле сега што е или со претходните проекти, исто така пеев и во составот Армадило, кој што за жал веќе не постои, некаде до 2018-та, така не се лажам, постоеше, издадовме албум, исто име, Армадило, беше снимен кај Маестро Мите Тралала. И така некако, значи или познати од сега под Темпера. Не знам дали се уште Темпера, да. Или Мите од Архангел или апсолутно, да. Или има псевдоними сите го знаат на различни начини, поздрави до него во прилика. И тоа беше едно убаво снимање, но ова е сега нешто сосема поинакво, стилски е многу поразлично тоа што сум го правил предходно, меѓутоа како што реков, стиловите за мене веќе немаат, не играат никаква улога бидејќи толку многу. Може да кажам, шун да се изнаслушавме? Знаеш како ќе кажам, многу често со Цеце, ќе ги поздравим Елени и Гоце, секако работевме изминативе години так, на, да кажам, така, да донесеме некако убаво шаремило, да, во поглед на музиката и никого не сакавме да навредиме, ние постојано апострофиравме дека не дека негираме некаква културна уметност, сега за некој тоа е уметност, така? Па, меѓутоа, дискутабилно, дискутабилно, ама добро. Меѓутоа, знаеш како велам? Знаеш како велам? Вкусови во прашање. Да. Медиумите ние дозволивме да се случува тоа премногу, нели, застапеноста процентуална. Да. Меѓутоа, ве драго нешто. Вие лично не, меѓутоа некои други генерално, кога треба да кажеме во сите, да речеме, раководни лица кои што поминали и сегашните во Телма телевизија, не дозволиле тоа така некако да влезе. Оваа телевизија не е, ве. Никогаш, никогаш, не, апсолутно. Телма секогаш важела за интелектуална телевизија. Не, не, дефинитивно. И кинематографија, и документарни филмови, и емисии секогаш биле на малку поинакво ниво. Да не испада дека сега сами објективно зборуваме. Се фалиме. Се фалиме или дека ќе додадеме епитети. Така, така. Ние бевме исто и пред да влеземе во Телма телевизија, мислам дека секогаш што бидувале да донесат некакво совршено музичко парче, да не збориме и концептуални емисии. И јас повторно ќе кажам, си фатил секакви времења на македонската музика, единствено само треба малку повеќе поддршка и да се развие и продукцијски, и менеджерски, и авторски. Имаме проблем с ние со сцената, генерално нема сцена во Македонија. Луѓето се помалку обрнуваат внимание на артистите, зборам за музички артисти. И инстант уживањето во нешто. Апсолутно, да. Значи се е 5-минутна радост или слава. Не посетуваат концерти, освен честни исклучоци, неколку бендови, ај се да ни ги набројуваме, меѓутоа знаеме сите кои може да собере 2 до 3 или 5 000 луѓе во Македонија. Така што од некоја страна и нешто има некои сигнали дека може малку да живне, меѓутоа јас сум роден 85-та година и не е премногу мал да се сеќавам на 85-та, 86-та, на средина на 90-тите и крајот на 90-тите, почетокот на 2000-тите години. Имаше многу бала сцена, имаше алтернативна сцена која што беше прилично добро посетена. Сега пак се враќа малку, многу ми е драго. Има нови бендови кои што се навистина вредни да се чујат и да се видат. Може ги поздравам? Слободно. Утроздавоци Фанг Шуи. О, па ти не се намам. Да, повторно кажам од помладата генерација, бидејќи не се ни толку млади, веќе по 26-7-8. Одлични бендови, супер се. И не се само они, има уште многу други, Дактили. Дактили, да, да. Поново време нешто чув интересни ствари. Значи, пак има нешто се случува. Искрено се надевам дека тоа може да биде некоја основа за да одиме малку погоре. И се надевам дека луѓето ќе го препознаат квалитетот и ќе одат да ги чујат пред се домашните бендови. Да не заборавиме и дека некои фестивалски сцени се јави, манифестации повторно, како што да речеме Здраво млади, сега повторно ќе има Земјотрес, се случува, да речеме таксираат
Лузер фест е една платформа, што дава Пудушка. Не, 18, тоа сум бомбалеско. Ми се допаги, извини, и обштиниве што почнаа последните години. Димир Хисарско културно лето, Винничко културно лето, ама прават вариетет во однос на репертуарот. Не е само Цеца или само Северина, туку има и нешто плюс рок-н-рол, некој хип-хоп артистки викнат, бидеќи има и за тоа публика. Иако наведно може би личи дека не. Ние, тета, предпоставник и ти како автор и како музичар, си имал и средба близка, да речеме, со имиња кои што биле од делот обштините, градоначалници и така натаму, ја секојаш, кога... Сакам да кажам, морам да го кажам тоа што сакам, нали така како и сега тоа што зборувам. Јас сум секогаш што бил искрен дека сме правеле и муабет и знам дека нели секоја манифестација треба да има инпут со средства, буџет, нека сеца ќе донесе пари и така натаму. Меѓутоа, треба само еден убав систем, логистика, нешто за да можете прво и вие да се промовирате. Не треба да негираме македонската музика. Не може да кажеме дека Саше не е добар, Цеца е добар. Тоа е апсолутно правиш дефинитивно. Го негираш твоето творештво, твоето јазик. Сам си така се набиваш. Да, да, да. Знаеш што, мене... Ама пластиките и атрибутите ке зиграат и добро, толку. Тоа се знае дека да. Секогаш народот не многу тоа го сака, за жал. Да. Ама знаеш што, од друга страна па гледам, сите, ајде да речам, тие музички сцени кои што, еве, например, јас сум растал со нив и сум ги осознал и сум ги сватил дека се близко до мене и дека јас ги сакам, настанале како експлозија, како одговор на нешто што било многу лошо. Значи, например, хеви метал сцена во Америка се родила поради тоа што имало глам сцена во Америка. Значи, без пекол нема рај и обратно. Така што, овде има основа, на основа на тој, да речем, меко кажано шунт, да излезе некоја експлозија. Меѓутоа, уште е малку летаргично и мислам дека треба уште малку време, меѓутоа, еве, полека-полека одиме нагоре. Неопходни се движењата и хиписите довели до едно архаично општество малку да уживаме во писала. Нема правила, нема закони. Нема закони. И секогаш велам јас дека тоа сме поучени во историјата, збориме сега она вистинска историја каде што од некаков сират, од таа дистопија така ќе излезе на крај некако на видели на тоа што абсолютно треба да излезе. Така е, се служувам полполни. Со Цеци рековме предате нели и погледнеме официјално вака и да те представиме, да се запознаеме. На Цеци велам овој пат дебитирање кај нас секако и прикажување на дете сонува, меѓутоа веќе ни сигурно прегледачите дека следен пат мора да имаме тука едно обиско дефиле. Се надевам дека до следниот пат ќе имаме уште неколку песни, па може дури 2-3-4 да отсвириме да живо со задоволство. Жал ми е што не успеавме денес, иако имавме нели некои начални договори. Потребен беше денеска ти да ти кажам искрено. За жал не успеавме, меѓутоа во следна прилика ветувам јавно и тоа на Телма, ветуваш на една на телевизија. Саше, ми беше многу драго да те здравиме. Убава емисија 90 минути гледајте. Јо, ми се допаѓа Јолес. Се уште мислам дека и мене Марк, ја тоа уметничко, ама ако интересно. Марк и Панки Баб, жели. Ми ги тоа интересно кога можеш да направиш дете. Малко да биде тешкичко за изговарање. Убав ден, фала и за паметење. И за паметење. Саше, фала ти многу. Фала ти што денеска допринесе со твојата енергија да ги задржиме гледачите на Тилма до 15 часот и 20 минути. Тука никаде го заокружуваме ова денешно издание на нашиот ТВ проект. Имаме многу книги кои што ќе ви ги презентираме и доделуваме во текот на наредните денови. Ама за тоа потоа, односно веќе од утре натаму. Чувајте ни се, да бидеме добри едни со други, се слушаме и гледаме утре. Македонска музика. 13 часот и 45 минути. Новата епизода следува утре. Чао.